Шо се кљафтиш, бе, ти? Се радуем. Шо радост е тој твој живот без ракија и без свинско. Ама за тебе се радуем, не за мене. За мене? Зошто? Те чека една жена у соба. Мене? Жена? Уба? Ја не би простил, да ти кажувам право. Не знам маж како га пушта така сама по хотели. Па да одам да се пицнам, а да се стокмам. Фала за информација. А, не заборава, чичко Миле. Како изгледам? Како прш. Талат, ко шо немам онадено подолго време, има да и покажам и да и докажам зошто ова место се вика Долно Дупени. Ама, чичо Миле, Што? Селово 100 години ли се вика така? И повеќе од 100. Од времето на прапрадедо ми Миле, јас по него сум крстен, море будала, по него. А ти дадам јас тебе една таблета. Што? Она таблета за таа работа, знаеш што е? Бе, каква таблета, здрав сум ко дрен, таблетите се за болни. Ама ова не е за болни. Еј, нема таблети за здравје. О, абе ти ми зборуваш за она што е ко мобилен, а не е мобилен, малу поголемо од мобилен, а не е мобилен. А, не, тоа е таблет. Ова е таблета, женско таблет. Абе, не ми треба таблета, бе, при жива, здрава жена в соба, бе. Не икам таблета. Миле Бузалиски никој пат нема да земе таблета. Ама ова, чичо Миле, не ме разбираш. Прати ми рука. Абе, ти за Виагра ми зборуваш цело време. Абе, не ми треба Виагра. Не. Јас се имам заколнато на гробот на тате. До 90 години без Виагра. После ќе видиме. А и тате мераклија беше голем, да знаеш. Ко, чичо Миле, ќе ти остане жената горе. Талат, одам да ја правам салат.